Родители на ученици од две паралелки од основното училиште Крсте Мисирков не ги пуштија на настава нивните деца, а револтот од постојаната промена на учителки го изразија со мирен протест. За Телевизија Плус раскажаа дека за 5 години образование, учениците од 5А оделение имале 6 различни учителки, додека на учениците од 5Д оделение новата учителка ќе им биде 5А. Заеднички бараа да се вратат предходните учителки. Реагирале до надлежните институции, Министерството за образование и наука, Државниот просветен инспекторат, Секторот за образование при Општина Куманово. Добиле одговор дека нема прекршување на законот и дека новите учителки се вработени согласно конкурсот. Ние како родители нема да ги пуштаме нашите деца на настава, затоа што сме револтирани од овие промени, кои кај нашите деца предизвикуваат трауми, значи психичко, ментално малтретирање представува ова за нас, за нашите деца, затоа што ние се справуваме со нив. Да ни беше кажано дека ние имаме должност да ги праќаме во училиште, што на нас не е познато, значи знаеме дека нашите деца се... Ние сме задолжени да ги образуваме, дека преку службите за социјално ќе бидеме санкционирани, не знам како. Ние не даваме отпор на образование, значи не ги браниме нашите деца да одат да се образуваат, туку сакаме да ги заштитиме нашите деца од нивното ментално и психичко малтретирање, од чести промени на учителки. Веќе сме поднеле представка во Министерството за образование и наука. Во меѓувреме имам договорено да се слушнам и со раководителот во Министерството што е за оделенска настава, кој што го води законот, учествувала во донесување на законот, да видиме таа што ќе не посоветува. На мислење сме да побараме и второстепена комисија да го разгледа конкурсот, така да не се предаваме, ќе видиме што ќе се случи понатаму, да оставиме и малку и на времето. Родителите посочуваа дека се цврсто решени и учениците нема да ги пуштаат на училиште. Подготвени се и нивните деца да полагаат оделенски испит во мај. Ние како родители, на почетокот кога почна целото патешествие со менување на учителките, ние први како родители работевме со наши деца, ги мотивиравме дека тоа така мора да биде, дека секоја нова учителка е подобра, дека ќе учат нови работи, меѓутоа ова сега е веќе доста, сите родители стоиме на ист став. Нашите деца се под емоционален притисок. И нема да дозволиме, спремни сме, како што рече Верче, спремни сме да идеме до крај. Овој пат нема да дозволиме за 4 месеци да менуваме уште една учителка и никој не спомнува. Имавме и таков одговор кога се пожаливме, кога имавме состаноци со раководителот, со директорот, со надлежните институции. Индиректно ни кажа дека емоционалните потреби во законот се некаде таму на последното место во законот. Што воопшто не треба така ни да се зборува, нити така да се кажува на родителите. Директорот на училиштето Крсте Мисирков, Филип Колевски, се сретна со родителите и објасни дека новата учителка е вработена на редовен конкурс. Нагласи дека го разбира незадоволството, но по пријавата на родителите и на поранешните учителки, инспекторатот бил во контрола и не биле утврдени неправилности. Дополни дека не постои никаква законска можност, што е во негова надлежност за промена. Критериумите на конкурсот за вработување биле повисок степен на образование. Разбираме дека зборуваме за емотивно ниво и дека децата се привржени за овие учителки, дека ги засакале, така, ги станале мили, драги, значи ги мотивирале. А едноставно тоа како критериум не постои во законот, можеби не може да го ставиме како некој вид, значи да фактор е да кажеме и да се повикаме на тоа, значи во тој случај кога би го нешто така направиле, нели? Значи законот би го првично дефинирал за да може нели на тоа се повикаме за да го во секој случај рангираме. Во овој случај критериуми се за високо, мислам за повисок степен на образование земен во обзир и во главни сите вработени оние што се во предмета настави и се продолжни станува збор за две вработени каде што имаше и поголем број на кандидати во тој конкурс. Изберени се тие со повисоко образование. Во секој случај сме тука на располагање, значи што може што се вика, жал ми е само што учениците што ќе губат од образование, тоа кажав, нели, што во овој случај може да се направи, тоа што било, еве да кажеме, жално
за дечињата, во случај нека веќе се во пет одделение, во секој случај ги чека нив веќе предмет на настава со 10-12 професори, така што ќе мора да ја смена таа личност и да отидат на голем број луѓе, значи тоа е еден природен процес кој сите сме се соочиле. И би било убаво да не губат многу добро образованието. Родителите најавија дека и утре ќе протестираат пред училиштето и дека побарале средба со надлежните од образованието.